Не може и не смее да има референдум за договорот за добрососедство со Бугарија, бидејќи заедно со Преспанскиот и Охридскиот договор се столбовите на Евроатланска Македонија. Ова е ставот на министерот за надворешни работи Бујар Османи. Сепак оценува дека со тоа што опозицијските партии го оспоруваат договорот, значи дека уставните измени не им се проблем, бидејќи тоа прашање воопшто не е дел од него. Вметнувањето на бугарите во уставот добива се поголема поддршка од јавноста, а пратениците тоа треба да го спроведат, бидејќи немаат аргументи против, вели Османи. Мислам дека полека дебатата по однос на уставните измени добива се поголема поддршка. Еве, јас се обидувам да ги следам и аналитичари и луѓе кои што коментираат јавно се повеќе сфаќаат дека нема никаков аргумент зошто би биле против. И јас сметам дека со тек на време како ќе се рационализира таа дебата, како емоциите ќе паднат, како луѓето ќе ги дознаат вистинските информации, ќе се добие се посилна поддршка за уставните измени и тоа пратениците ќе мора да го рефлектираат и во нивната одлука. Едно национални референдуми за стратешки прашања на државата се опасен преседан за Република Северна Македонија и тие не смеат да се случат. По најавата дека и Левица ќе поднесе нова иницијатива за референдум, Османи со обвинување дека партијата на Апасиев одработува за руски интереси со оби да ги нарушат евроинтеграциите на Македонија. За Левица имам свој став. Дека тие не се македонска партија. Туку тие се партија во функција на руската пропаганда за да го свртат македонскиот народ против Европската Унија и Соединетите Американски држави. Шефот на дипломатијата рече дека граѓаните не треба да паднат на пропаганда која, како што вели, стимулирана и финансирана од зли намери кон собствениот народ и државата. Сепак Османи додава дека освен внатрешните анализи, за Македонија нема потврдена информација од State Department-от дека има обиди за руско влијание преку политички партии, како што веќе соопштија за други земји, меѓу кои се најдоа и Албанија, Црна Гора и Босна и Херцеговина.